Чека добро. Со реконструкцијата на спортската сала при Основното општинско училиште Тошо Арсов во Штип, ракометните клубови Астибово женска конкуренција и Текстилец во машка конкуренција добиваат значително подобри услови за тренинг и за игра. Тренерот на ракометниот клуб Астибо, Дејан Величков, вели дека тие во оваа сала се 40 години и после толку години истата е реконструирана и добиваат едно спортско катче, како што вели Величков, и во истото се нада дека ќе имаат големи успеси. Ние како спортски клуб во женскиот ракомет, исто со машките што се во ракометниот клуб, 40 години сме во оваа сала и после долго време добивме едно катче каде што верувам дека во него ќе имаме големи успеси во оваа сала, каде што после толку години е реконструирана и можеме да прикажеме добри игри. Женскиот ракометен клуб кој игра во Суперлигата и се натпреварува во првите, видите, со првите осум екипи, еве веќе во оваа недела, во недела, го играме првото коло и мислам дека овде ќе имаме добра партија, ќе победиме и ќе ја наполниме салата како што доликува, како што е, еве вака убаво направено. Астибо се натпреварува во женската Суперлига, а во рамки на првото воведно коло ќе се соочи со Спартак на домашен терен веќе овој викенд, додека пак ракометниот клуб Текстилец, кој е дел од првата машка лига, сезоната ја отвара на домашен терен со Аеродром, а стартот е закажан за 13-ти, односно 14-ти септември.